Хаос во албанскиот политички блок на македонската сцена. Преговарање понуди тајни и јавни средби наврадувања за скриени игри. Вака накратко може да се опише што се случува на само 3 месеци пред изборите. Меѓу дуи, Европскиот сојуз за промени и Алијанса на албанците. Бројките на анкетите покажуваат дека популярноста на Европскиот сојуз за промени сериозно се приближува на дуи. И тоа представува сериозна политичка опасност за интегративците. Во играта на собирање гласови за спасот пораз не е само Ковачевски, туку во овој случај е и Ахмети, кој без коалиција со Таравари ќе ја изгуби титулата владеачка албанска партија. Таравари пак е на два ума, дали да се послуша себе си и делот на неговото членство, или пак да попушти под притисакот и да соработува со дуи. За обединетата албанска опозиција, Таравари е добар кандидат за председател, но првиот човек на Алијанса рече дека не бил заинтересиран. Албанската опозиција има разговарано со мене јас да бидам председателски кандидат, но јас не сум заинтересиран. Изјавата на Таравари доаѓа откако вчера, јавно на интервју, лидерот на БЕСА порача дека се разговара со првиот човек на Алијанса за кандидатура. Да, разговарано е Таравари да биде кандидат за председател и тој се смета за соодветен кандидат албанец на овие избори. Се повеќе се подгреваат шпекулациите дека Таравари сака да оди во коалиција со Меџитика, Сами и Гаши, но надворешни фактори од партијата му ги замрсуваат конците. Па токму и затоа тој најави дека ќе ја напушти владата, но сепак остана во неа. Останува отворено прашањето зошто Таравари не пресече и конечно се реши на која страна е. Дали влијанието на поранешниот претседател Села е толку големо во нивната партија, или пак првиот човек на Алијанса е уцерат од Ахмети и сега бара спас како да се спаси и да не соработува со интегративците. Дека Таравари си влече страна на страна од дуи, покажува и фактот што тој се среќава и јавно со Европскиот сојуз за промени, но и со косовскиот премиер Курти, кој својата подршка ја дава на Меџити, Гаши и Касами. Пред само два дена во Приштина, четворицата председатели на албанските партии се сретнале со косовскиот премиер Албин Курти и со председателот на парламентот на Косово. Четворицата лидери на партиите, според сообштенијето на кабинетот на косовскиот премиер, предложиле следниот председател на земјава да биде од редовите на албанците, кој ќе го оделотвори со животот меѓу етничките групи и ќе го гарантира европскиот пат на Македонија. Неофицијално, Курти им предложил на лидерите на поголемите албански партии во земјава, сите освен дуи, да излазат со заеднички кандидат за шеф на државата, односно Таравари и Касами да се договорат едниот да биде председателски кандидат, а другиот носител на шестата изборна единица.